Високите температури, летните одмори и одредени простори во кои хигиената не е на високо ниво го зголемија бројот на пациенти со различна симптоматологија кај матичните лекари. А последниот временски период имаме голем број на пациенти кои што се јавуваат со уринарни инфекции, најчесто како изолиран причинител ја среќаваме ешерихијата коли кај најголемиот дел од пациентите, значи тие симптоми се појавуваат со печење, болка при мокрење, чести интензивни мокрења, во некои ситуации може да се појави и крв во урин и слично, дури и до лумбалните болки каде што се сместени всушност самите бубрези. И она што е битно за пациентите, тоа се појавува поради, нели, интензивниот временски период на мориња, езера, базените и слично кои што ги употребуваме. Голем е бројот и на пациенти со гнојни ангини и со респираторни инфекции. Лекарите со апел до граѓаните да внимаваат и на климауредите и колку истите се редовно и соодветно исчистени. Имаме и пациенти кои што се јавуваат со една изразита симптоматологија на сува надразнителна кашлица, која буквално трае подолг временски период, таа не дава значајни симптоми ни на бронхит, ни на пневмонија, но меѓутоа е предизвикана од микоплазма пневмонија или од легионела како чест причинител. Легионелите и микоплазмите најчесто се јавуваат со висока температура која може да оди до 39 и 40, но може да има и осцилации. Во одредени случаи, болка во грлото да почне како вирусна симптоматологија, па потоа да даде бактериска симптоматологија, вели доктор Ѓорѓиевски. Сите возрасни групи хронично болните се подеднакво подложни и затоа треба да бидат внимателни.